Во селото Бели денеска луѓето со стравпочит зборуваат за громот што го погоди шествековниот даб и пожарот кој сериозно го оштети овој споменик на природата. Жалат за несреќата што го снајде нивното омилено дрво, но се надеваат дека неговиот век може да продолжи. И па како не? Штета, тоа е за сите штета. Така, дабот е стар 600 години. Да, те така кажуваат постарите, одека ни знаеме. Па ептен кој е те собор и така некош ако одлози идеме да кршиме да видиме како се направиле убаво. И многу убаво беше направено, ја многу оштетено како што гледам, не сам идела сега да видам нагоре де. Така на телевизорот што гледа. Па до луѓето е, како не е? Напред го тоа немаше, сега та не е моторски, та не е, свашта се прави. Е, па тоа е манастир, не е, е па, не е ресторанти. На кој што му треба, се е там. Денеска при посетата на нашата екипа на овој локалитет покрај дабот немаше никој. Стојат само остатоците од гаснењето на пожарот. Ветерот се поигруваше со величествената крошња како да сака да го држи буден дабот за да ги излекува раните од огнената стихија. Повозрасните жители на Бели веруваат дека опомената е испратена преку громот, а дабот како недолжен е спасен преку човекот што прв го забележал пожарот и повикал да се изгасне. Па тага е, синко, дабо е, Старо дрво. Кој го знае кога е? Јако дојдо, оно беше обротиште. Но трнче и како долапче направено и така си идеа таму луѓето на црква. Колку беше дабот тогаш, памтите ли, се сеќавате ли? Ама, синко, грешеме ние. Грешеме ние, нечисти идеме таму. Не се така е, не се така е. Според вас тоа е казна, така ли? Казна е. Казна, од Господа казна. Треба да малку да внимаваме, да сме по Така е. чесни и искрени. Така е. Веселби, ма и кажува и попот, додека нас викат, грешеме. Нечисти човеци таму мочале се ноќта преку тоа, играле се. Нели, вие сте млади, с невести, а некои стари добро, ама не. Абе, вика дадо, попот кажува. Како ние што се збираме на вечери, там си они, вика, ние оти ги не видиме. Ама Господ има, гледа. И што ќе направите, ти казни. Фактот дека при синоќешното невреме проследено со силен ветер, дабот сѐ уште цврсто се држи, дава надеж дека оштетувањето, иако сериозни, сепак нема да ја запрат неговата вегетација и да го уништат. Но едно е сигурно, луѓето мора да направат многу повеќе за да го заштитат и да му го продолжат векот на